Митко Јанчев е роден 1981 година, тој е собственик и управител на компанијата Кожувченка Кавадарци, првата приватна компанија за производство на вода во Македонија. Тој е дипломиран инженер-геолог на Универзитетот Гоце Делчев Штип, каде ги завршува и магистерските студии на одсекот за техничките науки, петрологија, минерологија и геохемија. Јанчев е семеен човек, оженет и татко на 3 деца. Тој функцијата управител на Кожувченка ја презема на 23 години по ненадејната смрт на неговиот татко, кој е основач на компанијата Кожувченка. Јанчев во своето 13 годишно раководење со оваа компанија има постигнато голем број на успеси за развој на компанијата, а тоа го говори фактот дека Кожувченка ДОО Кавадарци се наоѓа меѓу 100 најуспешни компании во државата. Исто под раководство на Јанчев компанијата го привлекува и соработува светскиот бренд Синалко од Германија. Тој е член на управниот одбор на Стопанската комора на Република Македонија и председател на регионалната Стопанска комора на Кавадарци. Познат е по својата хуманост, особено голем придонес има во развојот на спортот во градот. Придонесува и за развојот на медицината во државата, особено во Кавадарци, а повеќе децении донира и на други здравствени установи во земјата. Јанчев е особено горд на привилегијата председател на иницијативниот одбор за изградба на црквата Света Петка во Кавадарци, каде исто така се појавува како еден од поголемите инвеститори. Почитувани, добро вечер. Чувте кој е Митко Јанчев, кандидатот за градоначалник на коалицијата на ВМРО ДПМН. Во изминатите неколку дена јавноста поблиску го запозна овој човек, иако имаше слушано за него дека е успешен бизнисмен. Без многу да најавуваме, на Митко му посакуваме добре дојде во нашето студио, на нашата телевизија, регионалната ТВ куќа. Добро најдовте и еден поздрав до нашите гледачи. Бев скептик на почетокот како Митко влезе во политика, беше многу добар бизнисмен, меѓутоа гледајќи вашите настапи пред јавна сцена, меѓу луѓето видов дека вие сте добар политичар. Не да одговорите многу широко, концизен сте во вашите искажувања. Кој беше мотивот да се кандидирате за градоначалник? Така, мотивот за кандидатурата моја е Кавадарци. Значи, општина Кавадарци, моите граѓани во општина Кавадарци, каде што мислам дека можам, сакам и знам да им направам подобро општество, односно подобра општина, каде што сите заедно би функционирале и идни генерации би имале многу повеќе перспектива. До сега од 25 наваки има повеќе денови, како ја оценувате до сегашната кампања и ваша и на другите? Да, од 25 наваки имам поминато повеќе денови. Ја морам да кажам дека сум прв пат во изборна кампања, како личност, вклучен директно и вклучен во делот на кандидатура. Овие избори, за жал, мислам дека се многу лоши избори, многу црни избори, каде што генерално власта или државата и најголемите структури во државата се мешат во директното учество на изборите. Вие и сами гледате по митинзи, по урбани заедници, по села, доаѓаат министри, доаѓаат премиери, доаѓаат заменик министри. Не викам дека тоа минатово не било така или дека не се случувало. Меѓутоа, ова се локални избори. Треба граѓаните да си ги оставиме, да си го изберат правиот човек за општината, да ги оставиме граѓаните самоволно, самоиницијативно, со нивната доблест и свест која што имаат, а имаат на високо ниво, да изберат еден човек кој што мисли дека е стварно добар за нивната општина, ќе биде добар за нивните деца, да направи едно стварно добро општество и да направи еден град кој што треба да доликува на нешто. Не треба, според мене, од највисоко ниво на власт да се презентираат некои работи, да се зборува за кандидатите градоначалници од ниво на лидер на партија, од ниво на премиер, дека кандидатите биле уплашени, дека кандидатите после тоа пак ќе биле директори или било како. Значи, една судбина на еден човек, кога рече нешто да направи, треба да се овозможи да се искажи до крај, треба да се овозможи да се види неговиот капацитет, да се видат неговите проекти и врз основа на тоа граѓаните да судат. Најмалку од очекуваната работа е дека лично ќе биде кампањата вмешана во семејните структури на кандидатот и во семејството, затоа што јас себе како кандидат сум фамилиарен човек, имам 3 деца, најголемо дете ми е 13,5 години, тоа е веќе личност која што е деломно формирана и изградена тинејџерска личност, оде во основно училиште,
И мислам дека тие негативни црни кампањи кои што ги воде, директно ги води спротивната страна, не е ова дека народот води црна кампања или кој, е воопшто непродуктивна и недобра за општеството, а од друга страна зборуваме дека ќе градиме добро општество или ќе градиме добро образование или добри личности. Мислам дека тоа не им требаше и дека граѓаните го осудуваат како негативно од една страна. Ви влијае ли тоа на семејството Иван? Ја тоа кажав и на Канал 77. Значи, не дека дали влијае или влијае. Значи, допира до секој. Апсолутно. Кога допира до секој, секој си граде своје мислење подсвесно во делот на. Јас пак ќе повторам. Во моето семејство и во поширок круг и во потесен круг. Пред се е довербата, почитта и разбирањето. Така да тоа преовладува една личност, мене ако не ме знаеле до вчера дома, нема да ме научи денеска. Апсолутно. Да, така да не влијае во делот на функционирањето и во делот на кандидатурата или во делот на понатомошното функционирање, него едно субјективна причина која што ти ствара едно незгодно, значи да индивидуална основа, која што едноставно не сме учени на тој начин на живот. Добро, да одиме сега конкретно што е тоа што Митко Јанчев го ветуваше и го ветува и понатаму и ќе го ветува до 15, односно 13 октомври, до кога е кампањата, да го направи за овие 4 години за Кавадарци, Митко. Така, јас за Кавадарци имам повеќе проекти. Меѓу кои имам 3 проекти, крупни или големи проекти, кои се носички проекти и се лично мои проекти, заедно с преработени со нашата партија, во кои што имаме многу доверба како проекти и мислим дека ќе ги направиме долгорочно, на долгорочна основа добро на граѓаните во однос на она што нив хронично ги мачи или хронично ги затега во делот на што значи живот, примања или што правиме утре со нашите деца и така. Значи, тука би го спомнал прво проектот за тоа што сме земјоделски град, секој има земјоделска култура, лози или био нешто друго. Вие сами знаете и сведок сте како новинар дека со грозито во континентот имаме проблеми. Тие проблеми во континент ствараат страшни нервози. Знаете, некој цела година го гледа, инвестира, го одгледува и кога ќе дојде денот да го продади, тој се разочарува. Не само се разочарува, него тој е оставен на милост и немилост, оставен на уцени и на оценување од делот на некои структури во државата и на притисоци. Тие луѓе, верувајте, тогаш како земјоделци во тој период од месец и по два не спијат. Буквално дома мислат како ќе го даеме, а не мислат дали ќе земат пари. Штом го дадат, размислуваат како ќе земат пари. Тоа е една агонија која ќе ги гони преку цела година. И трае со години. Зошто тоа така? Ја тоа го анализирам и го гледам подолго време, затоа што и јас сум лозоропроизводител и сум ги осетил тие работи. Тоа е така заради тоа што во континуитет со грозито која што е култура земјоделска и оставена на природата, имаме различни моменти. Имаме години кога имаме многу род, имаме години кога имаме среден род и години кога има делумно како оваа година минимален род на грози. Таа несинхронизација во делот на производството за тоа што е природна појава. Апсолутно. Не можеш да произведеш колку сакаш и како сакаш. Тоа е како кажуваат старите, ирод. Значи оваа година иродот е подобар од ланската. Тука е проблемот во тоа што немаме начин како тоа да го до крај спроведиме. Јас предлагам проект дестилерија. Значи проектот дестилерија е за мене издржана работа. Што е дестилерија? Така. Што е дестилерија? Тука би појаснил зошто дестилерија. Затоа што грозето кога ќе постигне технолошка вредност, мора во даден момент да го оберете и во даден момент од кога ќе го оберете во 24 сата да го максимум 24 сата да го преработите. Значи не стои, жива материја. А од кога ќе го преработите треба да правите план што понатака. Или ќе го правите вино, или од шира ќе го правите дестилат. Тука е тој момент. Она грозе што е планирано за вино и треба да се изработи како вино, ќе се направи вино. Она што е вишо грозе. И винарските визби не планираат да го прават вино, поради тоа што немаат капацитети, или немаат пласман, или немаат пари да го платат, што е нормално. Секоја компанија си прави свој развој колку може да продаде наредната година. Секој сака да продаде повеќе. Тоа грозе да се претвори во алкохолен дестилат. Кога ќе го претвориме во алкохолен дестилат, вие, односно ние сите, добиваме трајна вредност. Трајната вредност е во тоа што не е расипливо, не калира, не губи, едноставно има вредност, може да се продава на берза, може да се продава како алкохолен дестилат, може да се продава и како ракија.
Тоа е тоа што создава трајно решение со грозија. Не се расипува. Апсолутно. Може стои деценија цела и да... Знаеш, ако ја тука народски тоа ќе го кажам, и викам вака, Кавадарци има 10.000 семејства. Моја општа проценка од мои лични согледувања или пријателски односи, дека секој семејство во просек не повеќе има по 50 литра ракија дома. И У просек. И Ако земете 50 семејства односно 10.000 семејства по 50 литра ракија, тоа се 500.000 литри ракија. Па ако може граѓаните на општина Кавадарци да чуваат 500.000 литра ракија за убави моменти, за гости, за било што, зошто државата да не може да чува 5 милиона литра ракија? Апсолутно може. Нема државата да го чува тоа за свадби, за прослави. Ќе го чува за берза, ќе го продаде на берза кога сака да го продаде, или ќе го чува во државни резерви. Заработката не ја ставам воопшто. Кај ќе ја добиме заработката? Тоа сите ме прашуваат. Како ќе заработиме? Зошто тоа го направиме тоа? Ако ние економијата ослободиме, ако не им правиме притисци на винарските визби, ако не им правиме притисци на земјоделците, што се случи? Кога земјоделецот ќе има сигурен пласман и сигурно плачи, тој нема да размислува да го прави ракија, да прави вино. Едноставно таа стапка на нелегално производство на ракија или таа стапка на производство на вино ќе се сведе на минимум. Кога викам на минимум, секој ќе се направи од мерак, од шеф, нема да мисли да прави ракија за продажба. Автоматски со таа работа винарските визби и оние што имаат дистилери, како Тикве што има ракија, ќе им се крене стапката на продажба и на вино и на ракија. Доколку таа стапка се крени на продажба на ракија, државата од дел на акциза ќе добие многу. Од дел само на акциза. Винарските визби ќе добијат пазар, со тоа економијата расте, со тоа има прилив на средства, со тоа фактички прометот кога ќе порасте, оптикот е пуштен и имаш бизнис. Ако имаш бизнис, имаш се. Само таа добивка да ја добиеме, релаксирани земјоделци, сигурно плаќање, релаксирани винарски визби, поголема продажба на легализација на ракијата, продажба на вино. Не треба ништо повеќе да имаме од дестилатот. Дестилатот би го работеле на позитивна нула. Тоа е моето гледање. Разбирам, ја сватив сега поентата за оваа работа. И мислам дека ова ќе го поддржат и винарските визби, и лозарите, останува само државата да најде заедно со општината или со било кој, дали ќе биде тоа приватно јавно партнерство, дали ќе биде државна структура, да се доизграде тој капацитет за дистилерија и да можеме да си работиме комотно во делот на лозарството. Кога сега зборувам за вишок на производство на килограми на грозје. Секој земјоделец, винарските визби имаат, мислам дека законски рок до мај месец да направат договори. Така. Тие што примерно винарска визба ќе се произнесе дека и треба 5000 килограма бранец, 3000 килограма смедеравка. Си бара добавувачи, односно земјоделци, си правят договори, значи они си завршиле работа. Се што бира на вишок врз основа на Министерството за земјоделие, тоа мора да го откупи државата. Сега мислам Тиквиш такви работи со точно одредена Сите визби да си го работат. Сите визби треба да работат така, тоа е законска регулатива, али не работат така затоа што во август или септември месец имаат притисоци и викаат мора да купите плюс 10 милиони или плюс 5. Тиквеш е најцврст на тој став и го оправдувам за таа работа затоа што ако ја откупам повеќе од 5 милиона килограма, а ставам 10, вие мене ме нарушите ликвидност. Ако ме нарушите ликвидноста, го нарушувам брендот, а со тоа ќе нарушувам квалитетот. На трајна, односно на долгорочна основа, тоа е катастрофа. Благодарам за дистилеријата, продолжете понатаму за другите ваши приоритетни. Така. Сега би сакал како втор проект да презентирам мој општинар. Тоа е еден проект кој што подолго време го размислувам и го гледам. Значи мојата амбиција за градоначалник постои од сега. Веројатно, да. По-одамна е од сега. И согледувајќи ги секојдневните потреби на граѓаните, секојдневните барања на граѓаните, секојдневното комуницирање со нив на неделна, на дневна основа, јас си правев една анализа во самиот себе и дојдов до заклучок дека на овие граѓани, на ова општество им треба луѓе на терен. Зошто им треба луѓе на терен? Прво и основно, општината е собственик на се што е она урбана опрема. Се што е на улица, патишта, клупи, игралишта, паркови, зелено, тоа е собственост на општината. Односно, индиректна собственост на граѓаните. Во моментот никој не се грижи за таа работа. Никој. Може да видите и животни пуштени по зеленила, може да видите уништување на зеленила. Ја прашувам само едно. Еве, во последниве 8 години, дали комунален инспектор или општината има пуштена пријава поради оштетување на општински имот? Јас по моја информација знам дека нема. Тоа не е во ред.
значи 40 население, да се уништува општински имот, не е вред. Тоа е делот на општината, интерес на општината. Во делот на интерес на граѓаните, вие имате јавни предпријатија, како што е комуналец, како што е тендеристи, кои ќе ги викаат сега само, или оние што носат тендери, зимска служба. Имате изградба на патишта, изградба на улици, имате изградба на канализација, јавно осветлување. Се што навлегува по делот на изградба и редовно одржување, тоа е она што го инвестира општината. А граѓаните треба да го гледаат тоа и да го користат во име. Тука е многу слаб делот на она што значи надзор. Проектот Моја општина предвидува 3 работи. И предвидува грижа за имотот на локалната самоуправа, предвидува второ надзор на изведбите на работење на терен и трето предвидува стриктно да се грижи за граѓаните. Што значи тоа се грижи за граѓаните? Има банални работи каваци, покрај оние крупни работи што да ги сретиме, не знам, комуналец не дошол да го испара џубрето. Не знам, улично осветлување, немате 3, 5, 10, 15 дена, нема кај да се јавите. Реагирате, добро, ќе видиме, чекај, утре да дојдем или да отидете до општина. Имаме дупки по улици, имаме шахти, сливници. Умете кучиња не се оставите на тротоарите. И се и сешто. Бројни проблеми. Тие бројни проблеми, кога овој проект предвидува 15 општинари по своји райони, секој општинар во својот район ќе одговара за село. И директно за граѓаните, и пред неговиот раководител. Од 9 до 15 часот на дневна основа тој ќе биде на терен. Униформиран, значи малте не како што е полицијата униформирана, со капа, со униформа, со беч, со ознаки да го разпознае секој еден, да го види секој еден. Тој на терен ќе биде секој ден од 9 до 15. Улогата ја кажавме која е. Во 15 часа се враќа во општината и својот раководител ги предава информациите. Кои информации? Ги сумира информациите од терен и вика, ова е за јавното предпријатие, ова е за електрика, ова е за водовод, ова е за друг сектор и раководителот на дневна основа ги пушта, утре дента бара да се излезе на терен. Значи решенијата брзо треба да стигнат. Па не само брзо, него да имаат еден круг на затвореност. Да. Овој видел, пренесел, овој интервенирал, дал извештај дека нема оправдување зошто не е завршено. Да не се е префрлена топката. Така, до сега тоа не е спорт. До сега тоа. Да, ова не е спорт, ова е функционално решение. Ова е решение кај што секој граѓанин ќе биде удоволен. Нема ни да исполнуваме на индивидуални желби, ни ќе исполнуваме она што му следува на граѓанин. Верувате сега еве како кандидат за градоначалник одам по урбани заедници, луѓето викаат абе моламе да улично осветлување. Мислам како да ви кажам, толку се скромни луѓето, си го бараат она што му следува. Елементарно е. Си барам улично осветлување, плаќам, сакам да го имам. Ако не треба да го имам, кажи ми зошто не треба да го имам. И мислам дека е многу окей тој проект и тој проект е како за прв до сега не го чувме не сум го слушнал од никој. Македонија. Ја верувам дека тој проект се прошира и на другите. Сега тука е многу битен моментот што ние нема да имаме нови вработувања во тие 15. Добро. Него од постоечки вработени од општината. Сега ова може звучи вака незгодно. Од постоечки вработени од општината ќе бидат пратени месец дена на специјална обука, ќе добијат лиценци за таа работа и ќе бидат мој општинар. Еве ја ги поздравувам вработените во општината, им гарантирам на сите дека ќе си најдат своје работно место во општината и сакам да ги кажам дека оние што ќе бидат мој општинар, ќе бидат горди на самите себе, нема да бидат злоупотребени и понижени, него ќе бидат горди за тоа што работат за нивните граѓани, ќе го работат тоа што треба, нема подобра работа еден општинар да биде во секојдневна комуникација со граѓаните, да му учинува на граѓаните и да му ги исполнува условите, тоа треба да му биде гордост. Добро порака. Кој е третиот по приоритет ваш проект? Третиот по приоритет проект, тука би спомнал, сакам да го речеме зелениот пазар. Тоа гледам и опозицијата го експонира и многу е окей. Зелениот пазар јас би го решил трајно, затоа што локацијата која што е поставена има 4 влеза и излеза. Би го решил трајно на постоечка локација, не мегаломански, така издржано, да и дучаните останат таму, да останат и оние стари скари и тие амбиент да си остане во градот, затоа што да направиме сега нешто ние ново, како да сме дојдени од некоја друга планета. Да го менуваме менталитетот на овој народ. Менталитетот на народот. Тој да си остане се, али да си остане функционално, во нов објект, во добар објект и да си има паркирање. Значи пазар со катна граша. Дали пазар ќе биде на приземје
паркатната гража ќе биде над него или ќе биде подвонска гража за паркирање, тоа ќе оставиме на советот, на луѓево, на стручњаците да направиме проект како што треба. Така да тука едно трајно решение правиме еден културен пазар и ја би лично возможил и би било моја иницијатива да пазарот биде отворен секој ден. Значи не понеделник, овој среда, петок. Не понеделник, среда, петок, нека си биде тоа еден бизнис. Нека си работат луѓето како што сакаат, нормално во законски рамки, ама нема да има метеж, нема да има неред, никој тоа нема да го приметува, секој ќе си купи кога сака. И не мора да чекам до средото кучије, но Тоа на среда, да сега да трчам, ево вторник сум слободен. Така. Или сум бил понеделник втора смена, вторник сум слободен прва, ќе појдам си купам. Што би рекле од другите проекти кои ги слушав на вашите средби со граѓани, например на велосипедската патека до Ваташа, некои урбани решенија во градот, во самиот град и така натаму? Што би издвоиле? Тука е вака, би почнал со сообраќајот. Значи со мојот доаѓање и со мојот тим, прво што би направил една студија, ама нема да биде таа платежна студија, него би заангажирал мојот личен авторитет да вклучам сообраќајни инженери и од машински факултет и од општинско ниво да најдеме едно трајно решение за сообраќајот. Што значи тоа трајно решение за сообраќајот? Мораме многу улиците ги предвидиме да бидат едносмерни, некои буливари може да ги прошириме, некои буливари треба можеби да ги затвориме кај шеталишта. Значи тука би направиле на студија, би направиле еден период од месец и пол до два една добра анализа да го решиме паркирањето и сообраќајот. Значи она што значи јавен паркинг, платен паркинг, зонски паркинг и сообраќајното решение. Мислам дека мора да го решиме. Многу е горливо ова прашање. Мислам дека ќе се судрите со голем проблем ако дојдете на оваа функција, бидејќи стариот градоначалник тешко можеше да најде решение за оваа работа. Мислам овде се испреплетија и некои државни функции и дозволи и така натаму, меѓутоа сепак Кално сум информиран. од 10 до 20.000 возила е зголемен возниот парк во Кавадарци. Грубо кажано, 20.000 возила овој град тешко може да прими. Да, 20.000 возила се многу. Меѓутоа, ако имаме трајно решение во сообраќајот направено или перспективно решение кај што би го синхронизирале сообраќајот, мислам дека тоа е еден приоритет што мора да се реши. Апсолутно. Значи тоа мораме да го решиме најкасно за година дена од нашите доаѓања. Кога викам зимскиот период да се направи тоа сето што треба, на пролет да се одбележе, се среди, да се направат катни гражи, јавни паркинзи, сообраќајот мора да се реши. Тензичен. Почитувани, вие сте со емисијата на регионалната телевизиска куќа во која зборуваме со кандидатот за градоначалник на општина Кавадарци господинот Митко Јанчев за тоа што е негова програма и имаме еден разговор спонтан и непосреден за неговите идни проекти. Градоначалниче, вака од оваа позиција, ако бидете градоначалник, како кандидат, ако освоите градоначалничка функција, немате мнозинство во советот, како ќе работите? Така. Сме го размислили тоа. Што викам, јас сега се декларирам како успешен човек, добар човек, и еве народот ми даде доверба. Дојдам градоначалник и немам мнозинство во совет или немам поддршка, во тој случај ќе бидам неуспешен градоначалник. Меѓутоа, кај мене сегаш доблеста и свеста преовладува и викам вака. Јас сакам да бидам добар градоначалник, успешен градоначалник кој ќе направи траен белик и ќе го дигне Кавадарци на повисоко ниво. Не верувам во општина дека оние советници кои ќе влезат, дали од страна на позицијата, или од страна на опозицијата, или независни, или од ГРО, или Апсолутно. ќе бидат против тоа. Не верувам. И не сакам да помислам дека ќе бидат против тоа. Така да, еве да ги земеме сите варијанти кои ќе постојат. Ако направиме мнозинство и да направиме мнозинство, јас би сакал сите советници да бидат вклучени во оваа работа, да работиме транспарентно, не политички, него да работиме транспарентно, што значи Кавадарци. Ако во случај нема мнозинство нашата коалиција, во тој случај би побарали да направиме мнозинство со независните или со оние што значат ГРОМ или било кој. Во крајен случај и таква варијанта ако постои да има СДС мнозинство, ја нема да паднам во несвес и нема да бидам неуспешен градоначалник. Кажувам како што јас го размислам не политички, не го реков со мојата свест, мислам дека тогаш ќе имаме малку потешки делови на развојот на Кавадарци, ама нема да биде она што значи. Нема да биде закочен развојот на градот. Не верувам. Не верувам затоа што немам ни еден проект, немам ни една иднина, немам ни една амбиција, ни желба, ниту партиска, ниту лично моја. Они, ако се декларираат и го кажуваат она што го кажуваат, тоа е тоа. Исто го кажуваме сите. Слично прашање. Може ли да функционира градоначалникот ако нема помош од владата, например? Или ако не соработува тесно со владата? Апсолутно да. Значи од 2005 година со децентрализацијата се предвидени нови закони во
во законот на децентрализација. Така. Општините се локална самоуправа. Значи не вика локална самоуправа в зависност со владата. Апсолутно не. Што е локална самоуправа? Може да функционира. Значи по дефолт мора да функционира и може да функционира. Единствена обструкција владата може да прави на регионално ниво. Кога викам регионално ниво, мислам на патиштата. А локално ниво нема никакви ингеренции. Може да ги кочи некои ваши проекти? Во овие проекти што ги зборувам, ниту еден. Во делот на одобрување на средства? Не. Ова се Кредитни задолжувања преку Светска банка, Европска банка и така. тоа е директно учество на општината И ваш однос, например, со односот некој- кој што може да си го исполни директно. Не, значи не може владата директно да ги коче. Може да обструира во делот на значи министерства, али гледај, и таму работа, и таму има одговорност, и таму треба за една недела да ти одговоре. Некој ќе напиши, ќе ти одговоре трајно, не може да напиши празен лист. Така, ќе напиши тоа што да напиши. Така да мислам дека владата и нема интерес да ги кочи општините. И нема интерес. Јас го спомнав и прошлиот пат. Струми се беше опозиционерски град последни 8 години, па се разви подобро скоро сите општини. Точно така. Јас не можам да кажам дека таа не е успешна општина. Таа е успешна општина. Одиме со неколку вака по-кратки, по-јасни прашања, веројатно одговорите ќе бидат по-кратки. Што би направиле во последно време за често споменуваниот објект Ла Луна во градскиот парк? Така. Тука имаме конкретен проект со конкретна сума, со конкретен буџет. Тој објект го знаеме сите, што бил, како и што може да биде. Нашето гледање е дека тука е градски стадион Тиквеш, подоли имаме угостителски услуги ресторан, тука не е паркот и тоа треба да биде на склоп на околности заедно со стадионот. Ла Луна ни е предвидена да биде затворен спа центар, да има теретана, да има затворен базен, да има куглана. Тоа ние прво би го понудиле на приватно и јавно партнерство и мислам дека ќе има интерес тука една фирма или неколку фирми да се јават кои што ќе најдат начин да тоа биде еден спортски објект заедно во делот со игралиштето пред се. Знаете, таму и тие што вежбаат, и фудбалери, и оние младински спортови, и младински фудбалски лица или повозрастни лица. Мислам дека им треба до таква работа и на индивидуалци кои што сакаат да дојдат во таков центар, да си вежбаат на стадион, да се занимаваат со спорт и рекреативно и професионално, и да имаат еден состав каде што би го искористиле како, кажуваме, спа центра, куглана, затворен базен, значи еден затворен комплекс кај што би добил еден дух и би добила една крајно функционална употреба. Кавадарци има туку речи решена улична мрежа, меѓутоа и понатаму и фалат такви, да не речем, вложување во комуналната сфера. Остана ли нешто од покрупните работи според вас нерешено и што би направили? Имаме е предвидено замена на нови 1000 сиелични места. Односно на доставување на нови, не замена, извинете. Доставување на нови и имаме околу 500 замена на постоечки сиелични места. На Кавадарци тоа улично осветлување треба да се прошири и да се догради таму кај што го нема. И мислам дека и во централното градско подрачје и во влезовите на градот е слабо улично осветлување, односно нерационално искористено. Ако добро забележите и видите на многу булевари, ви имате улични светилки кои што го осветлуваат дрвото. Крошното од дрвото ја осветлува и толку. Ко да е панорама. Не, тоа треба да го осветли тротоарот, треба да осветли улиците или булеварот. Значи нефункционално искористено светло, прво треба да се направи ревизија да се види, и второ да се појачи светлото по закони и по прописи. Тоа се мери. Се знае колку треба да биде светлината. Многу во последно време се урбанизира делот на Мокриште и во близината на Ваташа и делот кон, да речеме, Подкожувието. Меѓутоа на овој дел имаме само еден единствен пат и ништо повеќе. Многу луѓе, па дури сега имат барање до сегашниот актуелен градоначелник да се направи велосипедска патека, да се урбанизира кејот на реката и така натаму. Дали на овој потек планирате нешто да направите? Имаме тука проект, каде што планираме од Ваташа до Мокриште да направиме повеќе наменска патека, меѓу која што и велосипедска. Меѓутоа со уредувањето на таа патека повеќе наменска, имаме два моменти, односно два објекти кои што попратно ќе не следат. Кога тргнувате од Ваташа ќе имаме до 12 другари. Комплетно уредување и осветлување на патеката, за да може да се користи и викенди, и денски, и навечер. Комплетно до уредување на споменикот 12 ваташки другари, ставање во функција тој споменик. Тој сега е запушти. Да. Значи од зеленило
и она што значи инфраструктура, до едно трајно решение кај што имаме на спомен куќа, куќа за продавање на сувенири или на книги. Значи на работно време, коректно, кој да дојде, како и да дојде да може да се има, со на кантиничка, да може некој кафе да напие, некој сокче, дали ќе бидат тоа нашите граѓани, дали ќе бидат луѓе од страна кои ќе дојдат или спортисти. Тоа е еден момент, иста патека ќе продолжи до Моклишката брана, практички до Моклиште и раст. Тоа не е, значи замислено ни од двата, што до Моклишка брана да имаме една комплетна урбанизација и средување, една прекрасна природа таму, се покрај кејот, така е сложен просторот, кај што може да се движат и стари, и млади, и спортисти, и рекреативци, и буквално да имаме една содржина комплетна до Моклиште. Во спортот како фирма и како Митко Јанчев досега познато е дека сте помагале, сте донирале и многу клубови благодарение на вашите средства се останати таму каде што се. Мислам на во еден убав ранг или во втора лига, прва лига, трета лига и така натаму. Спортот го поддржувате. Меѓутоа сега ќе бидете доведени во една ситуација ако ве изберат за градоначалник да одлучувате за спортот. Буџет да носите за спортот. Како ќе го третирате спортот како многу важна гранка од нашиот живот? Така, значи како би тоа мене замислено. Значи спортот мора да постои, спорт мора да биде тоа што е да биде. Јас доаѓам од бизнес сектор, како што кажавте. До сега сме помагали и пак помагаме во делот на спортот. Има многу фирми во Кавација, кои се желни и сака да помогнат за спортот. Некој е врзан за рагби, некој е врзан за фудбал, некој е врзан за тенис, сака. Ако не бидеме транспарентни и отворена општина, и ако донесеме фирмите во општината, ама видат они дека тука стварно има дух и желба за работа, и има транспарентност, им го кажеме тоа. Мене ми е планот да направиме за секоја гранка, за секоја дейност комисија, вклучувајќи ги спортистите. Не е Митко да одлучи што правиме со спорт. Митко може да е антиталент. Може да не го сака спорт, е градоначалник, не го сака фудбал, да каже, нема да има фудбал. Не е во ред. Значи, што не сум спортист, не го сакам пример да дадам. Така да правиме на комисија, заедно со спортските клубови, со спортските, активисти да ги речеме, со спортските школи и фирмите. Носење на буџет, прецизен, конкретен, со таргет и со цел. Пример, не може да кажеме ти кој ќе игра во втора лига, Ако нема сили за втора лига. а имаме пола средствата, пола не знаеме кај ќе ги најдеме и на пола сезона имаме проблем со играчите, не може да му дадеме плата. Тоа е несериозен пристап. Значи комплетен нов пристап со буџет план, малтене слично нешто како Ивица Коневски што го правеше МСТ. Таму е претерана работа, али амбициите се големи и желбите. Буџет направен, обезбедени средства И резултати. и резултати. Така да спорт без резултати не е добар спорт или е рекреативен спорт. Спорт со резултати е добар спорт, меѓутоа треба да биде економски, односно финански издржан до крај на граница. Однапред направен буџет и ветер. Јас се сеќам на стација градоначалник Александар Панов толку многу се залагаше 2007 или 2008 беше појдов во Александар Палас, на Уни Палас хотелот, дојдоа 40 фирми. Сите подпишавме меморандум за поддршка на Тикве што тоа време. Две фирми не се врати назад. Он се разочара. Се разочара за тоа што он е правник. Немаше доволно искуство со фирмите. Фирмите се малку друга категорија на луѓе бизнисмени. Имаш секакви, различни. Треба да ги најдеш правиот начин и пристап како да дојдат до таа цел. Така да мислам дека тука ќе го најдеме. Секој би дал само треба да се најде вистинскиот начин. Да се најде вистинскиот начин. Тоа сте го право. Вистинскиот начин, да му се укаже вистински, не само да подпише меморандумот. Не се врати. Буквално не се врати назад и тоа беше неговото разочарување од фудбалот, плюс имаше он доста проблеми со дали претходната власт го дала стадионот на концесија, па она. Многу енергија истроши човекот во делот на имотно правни работи да ги среде, сега таа работа е рачистена, че има добар фудбал Кавација. Има ли поголем буџет спортот? Дали има? Дали ќе има? Че има. Че има поголем буџет од спортот. Ето тука ќе ти кажам уште една работа. Во делот на спортот до сега не знам колку буџет одвојувано, али сигурно се некои 5-6 милиона или сега. Ќе биде најмалку по 2 помашено. До 15 милиона денара ги планираме да бидат за спортот. И сега викаме како? Нема од дома да донесеме јас. Значи зборувам сега од општината. Не зборувам за донација. Јас како иден градоначалник не планирам да користам службена кола. Не планирам. Нема да користам службена кола. Нема да користам плата, односно плата ќе ја вратам назад. По основ на користење,
автомобил службен, шофер и амортизација на автомобилот на годишно ниво ќе се заштедат негде околу 20.000 евра. На годишно ниво. Автомобил, амортизација, шофер. Плата плюс. Плата околу 12.000 евра. Тоа се 36.000 евра. За 36.000 евра тоа се негде околу 2,5 милиона денари. Значи 2,5 милиона денари општината би имала плюс само по основно тоа. 4 години се 10 милиона. Митко Јанче се откажува од тие приходи? Од плата се Ветувате откажува, така, дека? значи не ветува него Тоа е запишано. исполнува, Добро. да. Платава не ја зимам како плата, ја враќаме назад во општината, во која форма ќе видиме, дали во делна фондација, дали во делна донација, али пак кажувам, платава ја враќам не само по моја одлука, него други ќе одлучуваат што правиме с тие средства. Исто се откажувам од шофер од општината, се откажувам од автомобил од општината. Сега ако дојде некој друг градоначалник наместо јас, прво што треба да направи треба да купи кола за општината. Обично така прават. А не само така, кај нас реална работа е да купи некој кола. за 35 години ги следам градоначалници така прават. Не, јас се дојдам со приватно возило, со моје возило, не ми треба кола од општината. Службите си користат нормално службени коли, возрастот кој ќе се во општината ќе си најде соодветна работна просторија или работа која ќе би го може биде одржувач на возниот парк на општината. Може биде шофер на раководител на сектор на урбанизам, раководител на сектор. Има апсолутно, да, има каде да се значи нема да биде загрозен. Така Да да не се во тој изврши дел, повеќе случаи. да, во тој дел неде околу 3,5 милиона денара на годишно Големи ниво. средства. Тоа се големи средства или на 4 годишен мандат. На мој мандат 200.000 евра во општината ќе останат плюс пари по тој остав. Тоа па Спортистите- не се зафрлањени тие пари. Апсолутно. Само по тој основ ќе го појачиме спортот, тоа ме замисла, и плюс ќе појачиме доста со донации. Добро, Тиквешкиот гроздовер падна оваа година во квалитетот, мора да бидеме појасни, меѓутоа како сериозна манифестација планирате ли да ја подкренете малце? Тиквешкиот гроздовер е многу уговарана, зборувана тема и со право е зборувана тема. Ние имавме на момент кога Панчо Мино мисли дека го врати нас гроздоберот во функција, тоа е гроздобер кој ше повеќе од 6 години со традиција, сигурно знаете подобро. Да, од мене. Мора да го вратиме на високо ниво, односно да го вратиме на права врата. Тиквишки гроздобер не праве Северина, Тиквишки гроздобер не праве никој, Тиквишки гроздобер треба да направат кавадарчани, лозарите, винарите и уметниците од кавадарци. Дали се музички, академски уметници, ликовни и така. Тоа го прави Тиквишки гроздобер. Музичарите од кавадарци. Имаме Прекрасни музичари. прекрасни музичари. Да. Така да Тиквишкиот гроздобер ќе работиме многу пажливо тука, вниматливо. Уште од прв ден ќе направиме екипа и комисија која ќе го работи. И Тиквишкиот гроздобер ќе го организираат кавадарчани. И ќе направат, верувам, еден гроздобер кој ќе биде на ниво. Ако имаш ти амбиент и дух у градот, ќе имаш и гости. Многу гости имаше порано, тоа го знам. Па тоа е тоа. Значи кога домаќинот е задоволен, ќе бидат и гостите задоволни. Ако ја дојдам на гости или на телевизија денеска тука, а ти си нерасположен, Ништо не се направи. не сум направил ништо и јас. Митко, евидентно е дека во програмите на градоначалниците и во вашите програми се презастапени проекти од типот реконструкција на локални малски улици, изградба на кружни текови и така натаму. Со еден збор, едни проекти кои би рекол дека треба да бидат нормално тековно работење на локалната власт, иако до сега може би се прескокнува некои позиции. Кои се според вас пошироките погледи или визии за Кавадарци? Како го гледате Кавадарци за 4 години, за 8 години? Да. Ви сте млад човек и мислам дека младите луѓе имаат многу повеќе енергија и визија отколку поводрасните. Ве разбрав, значи тоа е така. Улички, патишта, тротоарчиња, Цел век тоа го слушам, да. Тоа се една тековна работа која што и да нема градоначалник треба да функционира. Да, тоа го рековте вие. Така како кажа. дел од вашиот Да. разговор. Значи, какво е моето гледање и визија за таа работа? Јас како личност која сум 36 години, а од 20 години сум активен во бизнисот, во општеството и надвор од Македонија и во Македонија. Благодарение на моите партнери, кои што ги имам покрај бизнис стекнат од Германија, а не знам од Европа, па надвор од Европа. Сме биле во многу општи. Сме биле и многу градоначалници. Сме виделе одблиску што значи град. И голем, и среден, и мал град. Моите визии, гледај, во делот на градоначалнична функција се, да градоначалник мора да биде една креативна личност,
која што сака и може, а и знае како да привлече иновативни работи, да привлече нови работи, да привлече еколошки развој на градот, да привлече модернизација на градот. Ако градот го оставите така како што е и само тековно одржавате и не следите она што значи модернизација, не следите она што значи унапредување, градот за известен период ќе биде село. За градот да биде град, треба да има градоначалник, кој ќе има кај да отиде. Има можност да отиде во општина во Германија, има можност да отиде во општина во Австрија, има можност да отиде така. Значи не е само да се канеме, покануваме и курта разни средби да имаме, него да имаме средби во делот на работа, средби во делот на укажување правец и сето тоа што да значи продуктивно за градот. Моја лична цел и заложба ќе биде нашето селиште на Синалко е во Дуисбург. Дуисбург е на прекрасна општина, кај што мислам дека економскиот развој таму е многу развиен во Германија, односно методологијата е на највисоко ниво. И јас со тој градоначалник се познавам лично. Два пати сме имале средба, сме разговарали. Тоа се огромни општини. Тоа се општини на ниво поголеми од државата кај нас. Ако не успееме да направиме соработка со нив и примениме од кај нив делумно она што значи развој, не е само развојот ти дам пари, него развојот е дај да видиме вашата стратегија и план. Да преземеме од таму. Да преземеме мерки и стандарди кои ќе ги имаат они во делот на развој и на делот на општината, и во делот на информатиката, и во делот на екологијата, и во делот на оно што значи урбанизација. Ние ќе добиеме многу. Второ, од такви општини треба да не само да учиме, него и да бараме за тоа што тие се стварно многу богати општини. Кои што може да дадат многу придонес во општина Кавадарци. Ако градоначалникот е само градоначалник, да го распореде буџетот и да го изгласа на совет, оно што следува по основ на буџет, за мене е неуспешен градоначалник. Значи градоначалникот мора да биде тој кој ќе донесе нови инвестиции, дали се странски домашни независно, ќе направи урбанистички зони нови, ќе направи зони за домување, индустријски зони, ќе обезбеди средства, ќе обезбеди добра соработка со добри општини. Секоја општина која ќе најде добра општина и е од поголем ранг и од поголемо ниво, мислам дека ќе биде стварно добра и перспективна општина. Ние заслужуваме да го имаме тоа, затоа што ние имаме 3 фирми во Германија германски кои што се стварно големи. Стварно големи. Ще спомнам 2. Синалко, Дрекстенмајер. Тие ако застанат делумно позади нас, во нашите размислување да застанат, не треба повеќе ништо. Не треба повеќе ништо. Го спомнавте Синалко, јас ќе ја спомнам Кожувчанка. Ќе ја напуштите ли Кожувчанка на 16 ако победите, или ќе останете да раководите и со собранието и со Кожувчанка? Да, многу ми се прашуваат каде ќе оди Митко потоа. Митко доколку биде избран за градоначалник, од 8:30 најмалку до 4:30, односно 16:30 биде на работно место градоначалник. А не верувам дека стига до 16:30 од работа, така да Кожувчанка како управител ја напуштам. Тоа е веќе договорена и зборена работа со мојот тим. И наследникот на мојот наследник како управител е веќе декларативно избран. Меѓутоа треба да се потврди на 16. Така да менаџер Кожувчанка си има и Кожувчанка ќе значи за една фирма која што ќе појде пак некој таму да побара, ќе си има легитимен статус, си има управител, менаџер и раководство кој ќе му одговори во моментот. Нема да чекаат и чека Митко да каже. Не, Митко ако биде градоначалник, ќе си биде градоначалник, ќе тера таа работа и ќе одговори пред граѓаните. Не смеам да се доведам во ситуација да ги изневерам граѓаните. Не смеам да се доведам во ситуација да на граѓаните направам тоа што ова што го ветувам да нема право. Значи јас треба да не се појавам во Кавадарци. Еве еден банален пример. Што викаат стариве, си направиме бела. Ние во Кавадарци само од страна на продажба на вода го држиме пазар од 60% до 70%. Што значи тоа? Дека секој 6 од 10 граѓани пијат наш производ, така? Така. И сега јас се кандидирам за градоначалник. И станам градоначалник и утре се свртам 360 степени да довршам зборот сето тука. Што ќе ми се случи мене? Покрај тоа ќе бидам неуспешен градоначалник, покрај тоа ќе бидам лажко и покрај тоа ќе бидам на некој начин пукан од граѓаните. Знаеш што ќе ми се случи? Ќе ми се случи фирмата која што ми е матична и дотична во Кавадарци и која што има 60% од пазарот да падне на 0 во Кавадарци.
И тоа го знам. Како бизнисмен, веројатно тоа го анализирате. Па нормално, ако ги излажам граѓани во Кавадарци, и ако станам градоначалник и му го свртам гребот, ја нема да пиеме твој производ утре. За инат нема да ја купам твојата Па вода. нормално. Така да сега си ги знам моите придобивки и си го знам мојот ризик. И не случајно сум го прифатил ова и не случајно го ветувам. И имам ја што да изгубам. Значи не е како вика утре вика ќе ја затвориш врата, што ќе ти правим? Како што ќе ти правим? Има што да ми правите мене. Привршуваме се уште две прашања. Уште едно малку поврзано со ова. Нели беше окей да бидете добар бизнисмен, познат, реномиран во Македонија и наеднаш на функција градоначалник? Коментираме, Спојте дебатираме. како ја направивте. Коментираме, дебатираме. Еве, јас нема да биде ова како прашање на тебе, него ќе биде разговор. Дали вие мислите во последниве 10 години дека од Кавадарци има изградена личност градоначалник? Имаме, да, и политичар. Ја мислам дека нема. Во Скопје ние немаме политичар. Сега се измешани работите. Значи, Кавадарци е најмалку град што доби. И во оваа власт, и во претходната. Освен Стојан Андов, ние немаме Па човек. рече немаме човек горе. Тоа сите го викаат, на сите собери. Сега, сите го викаме, сите го збориме, а никој не действува. Никој не действува. Немаме функционер ни еден, немаме министер, немаме заменик министер. А како ќе ги изградиме функционерите? Значи, мојата амбиција е жел да бидам градоначалник, да се покажам како градоначалник. 4 годишен мандат, да го истрачам коректно, транспарентно, да направам што треба за градот. Да ги оставам понатамошните текови на градот, во развој позитивен и имам амбиција и желба да влезам у повисока политика. Сега, ако една личност како мене, што е етаблирана во општеството, не го направи тоа, некој анонимен, па иш нема да го направи. Значи на Кавадарци му треба луѓе. Му треба генерацијски на секој 5 години да се граде политички кадар. Ако у Скопје нема кој да застапи тебе, Кавадарци Тони и Пајче. Да не ги споменуваме. Земете го Прилеп, земете го Штип, што Прилеп што повеќе заслужува Попаметни луѓе Прилеп. има од... Нема попаметни луѓе, него има луѓе на функција. Имавте ви од Прилеп министер, имавте од Тие лобија се многу силни. директор на јавно предпријатие силно, имавте градоначалник од Прилеп кој што направија за Прилеп. Апсолутно. Сега, ја пак ќе повторам. После Стојан Андов, еден пример за Кавадарци. Неколку министри. Таму За вам, земјоделие, за стопанство и така натаму. али не од стратешки аспект. Значи, мораме да изградиме кадар од Кавадарци. Значи, ако викаат, Кавадарци вика бил лош град, вика, не ти дава дојдеш напред. Викам, зошто не ти дава? Така, вика, не ти дава, вика, те влечат луѓе во нас. Ако сака некој се покаже, го влечат. Не е така. Тоа се одредени структури на луѓе и точно определени кои што прават тоа. Кавадарчани сакаат да биде Кавадарци во. Многу ми е драго што ми бевте гости. Дали би сакале да вака во стилот на големите западни телевизии му поставите прашање да ви одговори вашиот против кандидат најсилниот во случајот? Не сум размислил, во момент ако можеш да ми текне. Ќе биде тој гостин овде во ова. Така, значи јас Што би го прашале, што би сакале тој да ви одговори? Ја би го прашал вака. Прво, лани 2016 во ноември беа изборите парламентарни. Зошто им ветуваше на граѓаните на град Кавадарци и на жителите дека ќе биде нивниот политичар кој ќе ги застапува во парламентот и кој ќе се боре за лозарите, а само после 8 месеци сака да се откаже од таа функција и да се врате градоначалник. За мене тоа не својствено, не добро за сериозен политичар кој што барал поддршка пред 8 месеци, односно пред година дена. Не е нормално. Второ, како мисле да ја води општината кога нема конкретен буџет и план и она што го зборува се сведува на една реченица. Че го вратиме животот во Кавадарци. Како? Аргументирано, точно, документирано, со план, со програма. Али видиме што. Ја кажувам. Се откажувам од плата, се откажувам од кола, тоа се екстра приходи толку и толку и толку. Математика е опрашање. Не сме их мислел јас. Тоа е направено. Други некои прашања и трето, би го прашал исто, зошто ги изманипулира земјоделците? Зошто ги изманипулира земјоделците во делот на субвенциите за лозарство, каде што 2016 година имаме грозје 180 милиона килограма на државно ниво, а 2017 имаме 55 милиона килограма, една третина. И тој вика кој ќе набери повеќе од лани, ќе му дајме субвенција. А жива глупост. Тоа е жива глупост.
и во делот да си одговоре во делот на двојазичноста, дали застапува и дали на неговата партија интереси ги застапува да има двојазичност во Кавација. Тоа се неколку прашања, еве може да ми одговоре, а јас за тоа што сум сега прв соговорник тука, би дал можност и тој да постави прашања. Да ги одговори. Па ја да ги одговорам моите прашања, да не биде некоректно и да Ферски, биде транспарентно, да. Како што да има и тој таа можност. Поштовани, ми беше задоволство да видам со Митко Јанчев ова време тука кој го отделивме за него. Тој ја продолжил својата кампања. Каква излезност очекувате на крајот? Очекувам задоволителна излезност. Оште Кавадац има одговорни луѓе кои што своето граѓанско право ќе го искористат и ќе го дадат така како што се определили и мислат. Така да очекувам коректна излезност, односно излезност во делот на она што значи Кавадац секош имало над 60, над 60% не би оперирала со бројки, него би оперирала со добра излезеност и мислам дека во прв круг ќе се заврши цела работа. Благодарам што ми евте. Благодарам на поканата. Ви посакам успех и се најубаво. Исто на вас за убаво сега. Тоа беше се во оваа прва емисија на нашата телевизија. Пријатно попладне и вечер со нашата програма.